Екипата на Нова ЦИК ги започна подготовките за пролетната полусезона од Втората македонска фудбалска лига. Шефот на стручен штаб Дарко Крстески денес имаше првата прозивка и означи старт на зимските подготовки. Клубот подготовките ги стартува во снежни услови, но тоа не е пречка за почеток на подготовките. Сепак, снежните услови прават проблеми со тоа што програмите за подготовките на тренерите трпат одредени измени, па мора да се комбинира со тренинг во сала или пак на терен со вештачка трева. Што се однесува до играчкиот кадар, екипата на Нова ЦИК во следните денови ќе информира повеќе околу новите засилувања, како ќе изгледа Нова ЦИК во пролетниот дел. Есенската полусезона екипата на Нова ЦИК ја заврши на 11-тото место со 18 бодови, забележа пет победи, на три натпревари ремизираше, додека пак на седум натпревари претрпе пораз. Има позитивна гол разлика од два гола, односно има постигнато 17 погодоци, а прими 15 гола. Пролетниот дел екипата на Нова ЦИК го отвара на домашен терен против тимот на Детонит Плачковица од Радовиш на 15 февруари. На првото соочување Нова ЦИК во Радовиш го соволда Детонит Плачковица со резултат од 2-4, што беше големо изненадување, а тимот на Нова ЦИК сега сака одново изненадување против Радовишани за успешен старт на пролетната полусезона.